Ајде, праќај. Еј, до 100 виуери на челото се тетовирам крст. Ајде, и тоа тук така, го тетување, ама не го речем, аз крски. Ама не ја завршувам, ќе те цекам овде. Треба да идеш нагоре, надолу. Добро, тоа гледам, ама. Ви, нема што два на един, не е интересно. Ја со скуленту го ишибам. Ја го фрлих од земјата, утресно. Поздрав на сите луѓе, Лаки Царе со вас. Ова видео денеска е спонзорирано од Eternity Tattoo. Доколку сакате поевтини тетоважи со дискаунт купон од 10% попуст на било која тетоважа, искористете го кодот Лаки Царе кај Eternity и добијте 10% на било која тетоважа што ја сакате вие. Значи, денеска одиме во новото студио на Eternity да се тетовираме, пошто старото го реновираат и ќе биде таму сниман влог кога ќе го завршат. Сега одиме во второто студио што има. Така да, локација имате во дескрипција, во пинет коментар, имате слика моментално од нивната мапа од кај им се наоѓа студиото, така да одете и искористете го дискаунт кодот за поевтини тетоважи, а ние идеме да се тетовираме. Поздрав и земете си ги најаките маички од Eternity. Дојдовме, мислам, стигнав у Eternity. Малку ме беше, нели, да го најдам, пошто ја не сум од тука, ама ви објаснив отприлика што како. Се гледам, валјда, окей, или? Е, вака. Чекај. Е, фала ти. Така да ми се свиѓа местово, искрено да ви кажам, сега ќе ви покажам и посебно флиперот ми е многу добар. Значи има едно... А, не, не, не. Имаше едно рекламче тука. Значи има едно рекламче што искрено многу убаво ми е. Мислам као светлечка реклама, нели? Лед. Убаво ми е. Направено онака на изглед. Тука има флиперче едно, ева, чекај малку. Едно флиперче што искрено ми фаќа око, значи ми се свиѓа, пошто ја планирав флипери да земам, али ви више е интересно, као знаеш, Mortal Kombat она бекграунд, имаш као различни игри од оне Маме 32, знаете, кога бевме деца, нели? Мислам, ја ги играв, не знам за вас. Имате различни игри сега. Не знам. Ајде да не чепкам, пошто не... Еј, има, добри, има Marvel Clash. Street Fighter Alpha 3, Game Fighter, Vampire Hunter. Ма, прејако бат. Тука имаме... Иначе ова има ново студио, има тука пирсинг. Ако сакате исто да се пирсате. Имаат различни пирсови. Исто имаат стикери, можете да си искористите. Еве ви иначе бројче за контакт и Инстаграм профил. Ја тука си ги снимам овие стикери, пирсинзи. Зашо? Не бе, таман се. Еве, гледам и ваучери имате. Има различни. Ајде да не ги претам сега. Фати ги. Шо, па, окей. Ама не, мислев да не ги растурам за тоа. Нема врска, различни се, ги имаме на излог. Ова е многу јако. Јасно, јасно. Не, убаво ми се свиѓа, ете и ова, да. Исто тука има два столици, кревети. Знаеш, као, ова го викаме ние што сме као инфлуенсерите, као рум тур, ама сега ова е студио тур. Сега тука ова ти е приватно, да не ти чепкам. Иначе ми се свиѓа овој флиперот, да, многу ти е као кул. Да, идам да се тетовирам така да се гледам. Овие не знам кај ги извалкав, види. Еве јас. Не знам кај ги извалкав и со перење и со се, треба во Сити Мол на хемиско да ги однесам. Е, па не знам која е горната. Е, па, ова. Горната е ова, лево, ова е црвена, таа е Ама зависи од која страна ја гледаш. Е, па сега да, така да кажам ти која сакаш. Е, па, чим е оваа црвена, нека биде таа црвена. Па така е, така да. А како вклучен со утакмиците, уствари? Добре, јас си уплаќав спортска. И? И, знаеш, не дека јас секој ден сум добитен, не можеш и да сакаш, никој не секој ден добитен. И викам, имам као фан бейс, нели, зашто да не пробам да продавам некоја утакмица, нели, кога веќе имам луѓе, зашто да не ги искористам да извадам пари од нив. Мислам, ја не ги користам за лошо, ама јас се кланам дека доста голем процент од нив уплаќаат. И сега што ќе уплаќаат на нивна глава, знаеш, ќе им сервирам, и они само, знаеш, да си користат утакмици ако им треба. Они сигурно не се добитни. може ќе им се погоди нешто тука, сваќаш. И? И ништо, викам, ај на Инстаграм ќе ставам, што би да биде. И викам, прво ќе отворам бесплатна група, знаеш, да соберам членови. Знаеш, да видам чисто колку заинтересираност ќе има, нели. Ставам на Инстаграм стори, ставам на TikTok лајв, ставам на TikTok видео и за колку, за 5 часа, за 6 часа имав 1800 луѓе во бесплатната група. И викам, тоа е топ, знаеш, 2000 луѓе скоро. 10% од нив да се зачленат, тие ти се 200 луѓе, Да. 200 луѓе по 1000 денари, тие ти се 1000, колку и да ти е, 3000 евра скоро. 3400. И? И месец време ја терав бесплатната група, ама тогаш пошто уште влегував, да кажем, во тие типови, знаеш, уште се учев на некој начин и немав толку погодувано, знаеш, као ќе погодам, па ќе фикснам, па ќе погодам, па ќе фикснам. И викам, кога доста беше месец време, отворам бесплатна, овај, VIP група од 1 октомври или не знам, од 8 октомври, не знам кој е, од ноември, немам појма, Да. декември, појма немам, стварно. И прво имав, ова, како се вика, имав прво заинтересираност, као 15 луѓе, значи ми влегоа 15 луѓе. Ја имав тројца другари и ние би стави, викам, ај, знаеш колку да, Да има, да има, нели, да се, као чисто да се гледа дека има луѓе. И со тек на времето од 15 стана 20, па стана 30, е, сега сум на 38. Иначе, сестра, овај, татко ми и мајка ми ми купија некој саат сега за роден ден. Ама па тој откачено му од ова страната и стрелките и не можам да го направам, треба на саатче да го носам. Ама никако па време да најдем, да ти кажам тоа. Иначе ова може да ме боли на вратот, да ти кажам тоа, може да се тоа. Викаш? Океј. Само ќе го дрмам. Зашто мислиш така? Пошто така сум конструирала луѓе тука на врат за друго, тоа ми го има да кажам. Океј, ќе пробам. И убав саат, сив, метален. Да, го видов на стори. Ама, ја не давам, на пример, и на моите им реков, ако купувате нешто, не идам. Ја не сакам саат. Значи, не е сега Rolex, Rolex да купиш 1000 евра, сакаш, тоа е фейк. И плюс, мене ми треба нешто за саат, да, не ми треба за кој знае што. А, на пример, од друга страна, за наочари сум многу голем љубител, само што сега нема сонце. И строго ленонки. Значи, ленонки имам 15 пара дома. Плави, црвени, црни, сиви, бели, безбојни. Значи, секакви, праска боја, кокос, снежна, не знам, свашта. Значи, за наочари и за патики, последните пари да ги имам, ќе ги дадеш. Е, буквално толку што сум као влюбен на некој начин во тоа. А глупо ми е сега, имав такви пред, такви слични имав на овие исто Air Max, 97-ци мислам и тие беа, пред 4 години едни сиви, ако знаеш што ги носев. Не. Нема веза. Тие ги носев 3 години, ги перев, ништо не им се деси. Дури после 3 и пол години им испадна тоа пластиката од позади. На различен квалитет беше ги многу лошо. Јас тоа сакам, тоа само викам на петелија, што само си купуваш патика од таму и знаеш дека 100 пати подобро него ли. Иначе знаеш дека ми е ласно да биде. Да, готово. Затоа. Иначе друго е океј. Готово, завршивме. Многу брзо. Ти кажав јас. Знаеш сега како ми се поклопи ова со бранот? Да, па ти кажав тоа. И ти викам, тие ги купив 7000 и не беше, знаеш, како за 7000 ги износив 3 години, беше како топ. Сега вие ги имам 4 месеци, а 14 Ги сликаме, не требаше, чекај, сега тоа ќе ги сликаме. Добра е. Многу ми е убаво, многу ми се допаѓа. Плюс дека е како јин-јанг, сфаќаш. Тоа плюс, дури. Дури можевме, ама ајде да не експериментирам, да ставиме како во црвената риба црно око, а во црната црвено око. Ама не, не, многу вештачки ќе изгледа. Да не експериментираме. Пример. Дијана оџи ти иде на оваа име? Пошто Дијана е од Србија. Е, па затоа не знам. Ја немам видено ни песни да вади, ни ништо. Онаа последната со Фокс, не видов. Ја доправивме оваа тетоважа, пошто имаше негде кај што не фати, пошто е коска и, нели, нормално на коската не баш се фаќа, али сега е океј. Исто тука направивме една, ама тоа ќе го видите дома, пошто сега имаме друга тетоважа, ќе ја правиме најверојатно тука на вратот, пошто не знам зашто така одлучив дека ми е интересно на вратот да правам, што значи треба Симона, да. Шанаја, од кај ти е бе Шанаја? Од секогаш сум сакал да те прашам. Шанаја Приша, што значи тоа? Не знам. А, знам што значи, ама нека прогуглат. Ја никад не сум изгуглал. Сум мислел дека нема на тоа. Као, сум мислел дека не можеш да гуглаш за тоа. Има ме пред кога Инстаграм 100 години. 100 години ми е тоа, така не мислам. Чекај да наместам све. Аман. Ама баш ти е јако направено дека се гледаш, како требало и овие ролетни да ги тргнеш, да гледаат како да те викаш. Овде, па не сакам. Сите вака гледаат. Еј, требаше лајв, да пуштам лајв, но Е, ајде, пушти, да. Чекај. Ама ќе ти се уклучи, бе. Што, па, ќе пробам. Ако се раштрака нешто, ќе се угаси. Знаеш што, само ќе требаш да свртиш натака со главата. Вака? Чекај да видам. Добро. Вака. Да, само раката ќе ми ја спуштиш. Нема назад ништо. Легнали тука вате, нема станување. Сега ќе има како. Поздрав. Чекај да спушти оваа рака малце. Вака? Аха. Не е збори? Океј. Мислам ќе боле. Не. Бате, не ви го читам чатот, значи телефонот ми е рацепан. Значи, ќе го носам после на мајстор, ништо не гледам. Знаеш колку ми е син, ќе ви покажам после на огледалото на Ќе ви покажам после на огледалото колку ми е рацепан. Опа, извини. Е, гледај, сега право ми стигна прилив, некој ми има пуштено за вип групата и сега ќе се слике, ќе ми пише таму на Инстаграм: „Е, брате, ја ти прати, бе.“ Иначе, не можам многу да лафам, пошто ме тетовират и може да изместиме нешто. Влечи! Не, вика така. Мало, значи црно-бело и тука сум до 28, на 28 си одам. Ај види кога имаш и ќе ми кажеш, ако не капар ќе ти дам се што. Да, него само чекај да видам јас датум. Добре. Да. Иначе сакам да те поканам на ројенден и тебе и Петар, ако можете да дојдете на 27. Ајде. Во февруари. Тетовирајте. Февруари. Во вторник. Тетовирајте се на врат на добро. Да. Чим лаки цара се тетовира, значи на лого. Да. Е, минута попуст, дискаунт кога се тебе. Следната на чело. Ајде, да се соберат колку има? Сега почнуваме со трикот. Колку луѓе гледаат? 50. Е, па, ајде, стои на чело, ти ставам на крст. Ќе имам Травис, Лил Памп, куќи. Тука, вака, крст. Ко ти, не бе, ко ти, За роден. Ко ти 21 ќе кламе меч. За роден ден. Нема 100 души да сте призерат и сега ај бано кај Лео. Ајде, прај. Еј, до 100 виори на челото се тетовирам крст. Ајде, и тоа тук така, ко ти 21, ама не пречам, аз крски. Тама не ја завршувам, ќе те цекам овде. Што тетоважа правиш? Жужу on the beat, пише на вратата. Спортска со спорт тикет. Е. Вики тетовирана левата цицка Мадисон Бир, ама десната Кајли Џенер. И кога ќе дигиш бенч, вика да се ладат. Не е нормално. Дишам до тоа. Замисли, сакам да напишем некој збор и по грешка ги отнувна буквите. Ништо. Ништо страшно. Готово. Толку? Толку. Многу брзо. Колку Може да се? ставам сега? Да, да. 12:33. Не, не, колку се оние? А, број. Шест. Е, ама многу се тапам. Ништо, јас да бев против вас, за сега 100 луѓе ќе викне. Сега не ми кажеш нешто? Ќе се смикам прво. А, добро, чекај. Ауч, ма колку ви нос имам, секи ти со кршум тука. Да. Штрк. Буквално. Само што нямам голем нос. Знаеш кај имаше голем нос, да не ти сега. Леле, господе. Убаво ли ми стои? На мен ме хареса, јас се видев телефон, убаво ми стои. Мислам дека многу убаво стои, само нека се смири, ќе смикаме па ќе си одиш. До тогаш нека ќе седи вклучено, за да не собирам за грозно. Ќе си, видиш ме горка, ќе си одеш ме види. Ајде, нека се соберат. Добро, виж ме. Нека се соберат, за да ти ставиме крст сега. Ајде, шернувате го мајде. Дека може да седнам сега. Ба, можеш па да го врнеш како што беше, друго ме е за седење, ако можеш. Ама така не би се заврти, или? Да не те гледам со згрбо, да не сум завртан. Па како? Па како што беше првобитната состојба, или не беше така? Ма јас таму ќе сум. А, им добро, им добро. Дечки, завршиме. Значи, ја финалното изглед на татуажата. Значи, тука исто и воа ваузен, ќе имате као слика што значи, ва исто знаете. Така да, немам што повеќе да ви кажам. Ви кажах, ако сакате поевтини татуажи, одете во Етернити, имате дискаунт код Лаки Царе. Наскоро спремаме нешто ново, ќе видите за што станува збор, да не откривам уште сега. И се гледаме во наредно видео. Поздрав сите и чао!